Јас во вторникот оваа недела имав работен состанок со претседателот на владата на тема јавниот сообраќај во градот Скопје и бевме договорени да градот Скопје изготви информација по основ на која што ќе биде доставена до Економскиот совет на владата како би се исфинансирал проектот. Градот Скопје денеска изготви информацијата, во текот на денешниот ден ќе ја доставиме во владата и очекувам дека наредната недела претседателот на владата ќе го свика Економскиот совет како би го решиле финансирањето. За мене императив да воведеме еден современ јавен транспорт во нашиот град. Градот, за жал, со буџетските средства кои што ги има, не може сам да ја спроведе таа акција, меѓутоа, врз основа на она што како договор го имам постигнато со претседателот на владата, очекувам дека владата ќе помогне во финансирањето на јавниот транспорт и во колку се обезбедат средствата, градот е спремен, што се вика, уште денеска да ја започне постапката.